Младите влюбеници во фудбалот од Кочани и регионот кои сакаат да го покажат својот талент или да ги подобрат фудбалските вештини, имаат можност тоа да го сторат во фудбалскиот клуб Олимпик. Деновиве е објавен јавен повик за запишување нови членови во клубот, и во машка и во женска конкуренција. При тоа е нагласено дека тренирањето е бесплатно, односно не се наплаќа членарина. Заинтересираните можат да се пријават за време на тренинзите, секој вторник, четврток и сабота, во периодот од 18:30 до 20 часот на фудбалското игралиште покрај масалница во населбата Оризари. Иако е еден од најмладите спортски колективи во општината, екипата тренира сериозно и ангажира познати тренерски имиња. Со момчињата работи поранешниот тренер на Осогово, Крсте Крстев, додека за тренинзите со девојчињата е ангажиран тренерот на поранешната женска фудбалска екипа Младост Иднина С, Сашко Иванов. Инаку, фудбалскиот клуб Олимпик се натпреварува во Општинската фудбалска лига, каде минатата сезона беше дебитант, но од управата најавуваат дека желба им е пласман во повисок ранг на натпревари. Со оглед што екипата е составена од млади играчи кои имаат добри услови за работа и одлична спортска атмосфера во клубот, може да се очекува амбициите да станат реалност.